детска утеха за тетовчани. Еве напад на Вардар, 4 на 4. Еве можност, Јанкулов и автогол! Води Вардар 1 спрема 0. Да видиме кој е автор на автоголот, дали е тоа Јети. Се радуваат фудбалерите на Вардар, Цветковиќ и Омер Агиќ, двајцата напаѓачи со комитите на западниот дел од стадионот во Скопје на арената Тодор Проески. Јанкулов нафрли. А да видиме кој е играчот кој запиша автогол, тоа е Ајети. Ајети со автогол. Со повеќе падови отколку успони, па оваа сезона е она вистинската, шампионската. И еве сега нова можност за 2 спрема 0! Голчиште на Закариќ. 36-та минута, 2-0, Закариќ. И слави со комити таму на западниот дел од арената Тодор Проески за Горан Закариќ, 11-ти гол, четири против Шкупи, по еден против Пелистер, Работнички, Брера, Тиквеш, Башкими, Силекс и на листата ја придодава и Шкендија оваа сезона. Закариќ, кој има 60 прволигашки настапи и за него ова е вкупно 22-р гол. Во македонскиот фудбал, 69-ти настап вкупно за Вардар, 22 гола, 12 асистенции, вкупната статистика. И од овој агол, навистина велам, Љатифи, Талески. Љатифи, Талески брани! Останува 2 спрема 0. Меѓутоа ќе се повтори сето тоа. Љатифи, концентрација, Талески повторно брани! Неверојатно! Добра топка десно, Јанкулов има многу енергија, Јанкулов, убав центар шут и еве можност, и отвора! Тоа е Николов, 3 спрема 0. Николов. Голгетерска реакција, 81-ва минута, асистира Јанкулов. Каков меч за Вардар против Шкендија. За Јанкулов ова е петта сезонска асистенција и Николов стигнува до гол на мечот против Шкендија, негов четврти сезонски, прв против Шкендија, има против Арсими, Македонија, Ѓорче Петров и Башкими, и уште еднаш Николов голот на маестрален начин. Тетовчани тргна со обидите на Мазари и Љатифи, а потоа по акцијата на Јанкулов, Ајетовиќ запиша автогол, а Закариќ во 36-та минута зголеми на 2 спрема 0. Во вториот дел Шкендија доби пенал во 68-та минута по стартот на Најдовски врз Вебстер. По прегледувањето на ВАР снимката, главниот судија Керим досуди пенал за Шкендија. Талески го одбрани првиот обид на Љатифи, но поради тоа што не беше на гол линијата, се повтори пеналот и Талевски уште еднаш одбрани и е еден од хероите во победата на Вардар на овој последен сезонски меч, а Николов стави печат во 81-та минута по асистенција на Јанкулов за конечни 3 спрема 0. 12-ти наслов за Вардар по пауза од 6 години со We are the champions. Поздрав, почитувани. Почитувани, тука практично се одјавуваме. Благодарам за вниманието.